Завршува изградбата на општинската индустриска зона во Виница. Најдоцна за една година, наместо празен простор, овде ќе има фабрики и други стопански објекти. Таа се протега на површина од околу 3 хектари. Овде се продадени 11 парцели и најголемиот дел веќе од инвеститорите имаат добиено и одобрение за градба и исто така можеме да видиме дека се отпочнати и градбите на објектите што ќе бидат овде. За каков тип на објекти станува збор? Една од поголемите парцели е една австријска компанија која во наредниот месец ќе почне со градба на објектот. Има два објекти на нашата компанија од Виница, локална Мак Прогрес. На една парцела ќе се гради технички сервис, а другите парцели, има три парцели за производство на леб, односно пекари, и имаме една шпедиција што овде ќе гради своји објекти и една стаклара. Според најавите, само првата година овде би требало да се вработат најмалку 100 луѓе. Ова најмногу им оди во прилог на невработените и нивните семејства. Убаво е, нормално дека убаво ако има кој да инвестира, зашто да не? Тука има простор, има слободен, што можат да изградат и многу големи фабрики. Младите ќе се задржат повеќе да не одат настрана, нели? А кога ќе има, тие сигурно ќе останат тука од Ова, како и најавите за изградба на тир за Виница, ќе значи нова надеж за економски развој, нови вработувања, но и покачување на цената на трудот на веќе вработените.